како млад човек на 30 и некоја година, невработен, единствена опција во град Кавадарци е Дрекслер Мајер со минималната плата од 3000 денара. Се бориш ден за ден, тешко. Услови, како, не знам како да кажам, не ме прават среќен воопште. Секој ден се помалку желба за да одам на работа, имам тежок е, напорна работа, малку пари. И таму тие шефови и менеджери се вадат на тоа да ми не дават оброк. Ни дават да храна и превоз. Што мислам дека тоа не е некоја голема предност за град Кавадарци. Сепак, ние од секогаш не биле добар град. Се малку дури и назад мислам дека одиме со тоа. Лижето само за тоа зборуват, како да нема друг, нема социјален живот, нема соживот, освен ако не си со колега да си правиш муабет за работа, нема друго за што да се разговара. Дали сте заштитени при работа? Та опрема која е стандардна за вашата работа? Униформа имаме. Сега, сигурно тие што работат на друг дел, можда би требало и мислам дека имат, ама не знам, не е опасна таа работа за да е толку битно дали сте ни заштитени. Не работиме нешто да ни падне на глава или да крениме нешто тешко. Не, мислам дека нема потреба толку од заштита како основа за работа. Јас сум на тој дел, работам на еден дел кај што чепкам кабли кои што се со отрови за противглувци. И јас не сум бил пред тоа на ваква работа. Сега осеќам дека раците ми се суви цело време, испукани. Тоа валјда од тие отрови. Немате ракавици, заштитни маски? Не. Само ако може да се оштете нивната роба, тогаш мора ракавици да се носат. Ако се алуминиумски, такви кабли никој или... Инако не. Некој обид за протести нешто, па така тие 5-6 души шо проба, одма утре ден тоа отказни решенија и... Само трај веди глава е ситуацијата моментално. Вашите договори за работа се на одредено или неопределено време? На неопределено време. Може во моментот да ти избркат. Ти викат такси, ти качуват у такси за да не шириш омраза. Одма со обезбедување и одма си надвор. Тим лидери со формени на цело време се по тебе не можеш, не знам како да кажам, до веца ако одиш, зошто одиш, ако станиш од стол, че зошто си станал, ако се мрдниш од линија, зошто се мрдаш од линијата. Голем е притисок. А пак ќе кажам, многу мали пари. Според, не знам, мислам дека ако си планираш дека е добро, ама моментално со финансиската состојба е многу лошо. Не, ако се, како да кажам, се фалат луѓето или да ме сите работиме, стандардот е многу голем за тие 9000 денара што изимаме. Има луѓе или на позиција тие вика дека е прекрасно, взима 25000 и 30. Нив му е сигурно добро, прекрасно му е валјда. А за општиот работник тешко. И јас кога би имал бугарски пасош и јас би заминал. Тоа е некоја муда сега, сите имаат бугарски пасоши од младите или се обидуваат да имаат? Па, тие што беа попаметни извадија имаат, сега малку потешко и ние што се правиме македонци, се останиме македонци по се изгледа.